Ова е слика од Свети Климент, од Плаошник. Значи, кукасти крст гледате овдека. Значи, свастика да ја гледате. Тоа е соларен символ, тоа го имало насекаде. Да, ама сакам да кажам колку е стар овај мозаик. Значи, за да дојде до ова, претходно се вршени археолошки испитувања, кај што се дошло до тоа дека овдека овај реон е интересен, па така е дојдено до минирањето на Имарет џамијата, кај што јас имам пораснато и кај што знам дека немаше никакво значение. Меѓутоа, ќе ви бев многу благодарен. Џамија од почеток на 16 век, од рано цариградски стил. Да, да. Сите што се бават со османлиската архитектура и култура велат дека е тоа значајно. Значајно е. И така. Значи, а ние велиме, нас не не интересира само 16 век. Нас не интересираат и 2000 години пред 16 век. Не, не. Вие 2000 години ги закопувате? Никој не ги закопува. Тие се тоа што... Ги закопавте, ево, веќе готово. Не, не, не. Целата работа, господине, ај да бидеме отворени, вас ви е во минарето. Дури да беше некој си 5-10 метра, можеби и ќе попуштевте. А зашто да не ние? Охрид има слика. Ако сте архитекта, вие сте сега нешто уметник и Јас сум историчар. Историчар сте. Меѓутоа, секој град има своја силуета. И сега наеднуш од Охрид што сакате да направите вие? Не, сакаме да Што сакате да направите од Охрид? Сакаме да придонесиме да во градот на УНЕСКО, кој, значи, со тоа реконструкцијата на минарето нема воопшто да му наштети, но Од нашата мака, од нашата солена пот земе плата, а не да ни прават шовинисти и фашисти. Не ве правиме. Таквите ставови се фашистички и шовинисти, фашизоидни, пардон. Но, драг, значи, сите слоеви историски за кои што зборува, а уствари господинот апсолутно не е стручен за тоа, ниту професионално е. Технолошки. Значи, дозволите, не, не се работи. Не сум стручен, што Сите археолошки траги се наоѓаат на длабочина од 2 метри и 20. Какви други, ова е џамија. Таму се најдени мозаици на 2,20. Значи, точно, ама на тоа ниво е, археологијата е на тоа ниво. Што не продолживте понатаму? Ама не, чекајте да ви кажам, тоа е во друга фаза и за тоа ќе треба да се оди во друг правец. За тоа апсолутно не го попречува, што стојбата на џамијата гледаме каква е, воопшто тоа не го попречува идната интервенција во тој простор да се изврши конзервација на џамијата и реконструкција на минарето. Значи, вака сега, значи, ќе ве молам, само, ево, завршно и не би сакал повеќе ни да зборувам. Можеме и да продолжиме, ако сакате, не. Утре сабајле му ме правиме. Така. Нас не интересираат културни пластови. Значи, мене не ме интересираат чие турско, ресенско, грчко, бугарско, ресенско, Византија, Рим. Али, ако сме културни во 21. век, ќе испитаме и ќе направиме приказка. Ево на овај простор Охрид овде шо имало.